Регионот Оверњ е земја на вулканите, кој се наоѓа во централниот масив на Франција. Во срцето на Оверњ се наоѓа Клермон-Феран. На картата на светот го стави производителот на гуми Мишлин, чија историска фабрика и социјално седиште се наоѓа тука. Неговиот рагби клуб е меѓу водечките во Франција и Европа. Клермон-Феран е пред се познат по својот фестивал на краткиот филм, каде што се наоѓаме оваа недела. Тоа беше можност да поразговараме со организаторите, но исто така и со учесниците, како на пазарот на филмот, така и тие кои што ги имаат своите филмови во надпреварувачката конференција. Но да ја последиме нашата репортажа и што забележа нашата камера во Клермон-Феран. Градоначалникот на Клермон-Феран, Оливие Бјанки, може да биде задоволен со филмскиот фестивал и неговото значење. Тој е најголемиот филмски фестивал за краткометражни филмови во светот и во Франција, според бројот на гледачите, е на второ место, веднаш зад фестивалот од Кан. Најнапред, тоа е прекрасна отворена врата кон светот за продукцијата и креацијата. Краткометражните филмови се често со социјален и авангардистички теми, кои поставуваат прашања за феминизмот, екологијата, расизмот и така натаму. Тоа се истовремено ангажирани филмови и прекрасно отворање и зрачење на градот. Фестивалот е голем и значаен и празничен момент за градот. Екипите кои го организираат фестивалот се уходари, ефикасни и навикнати. Тоа е и прашање на политичка волја. Ние секогаш ја поддржуваме културата, која е важна оска на нашиот град. Фестивалот е можеби адмиралскиот брод на оваа културна политика и ние ќе продолжиме да го поддржуваме. Се надеваме дека и другите партнери ќе го поддржат и ќе бидат покрај нас. Стефан Суја, координатор на селекцијата на француските филмови, го представува фестивалот за гледачите на македонската телевизија. Фестивалот е многу популарен. Ние ги споделуваме филмовите и тоа е вистински празник во градот. Фестивал на кој имаме задоволство да откриеме филмови од целиот свет. Годинава имавме скоро 4000 акредитирани лица кои доаѓаат да представат и откријат филмови, да зборуваат за нивните проекти на пазарот на филмот. Проекциите се во целиот град. Имаме околу 160.000 гледачи. Меѓу нив имаме многу кои доаѓаат од регионот и од Клермон, кои земаат и недела одмор и претплата и внимателно ги забележуваат видените филмови и тие што сакаат да ги видат. Тие дебатираат на улица за тоа што треба да се види и нема разлика меѓу обичните гледачи и акредитираните. Сите се заедно. Ние добиваме многу филмови. Само за француската селекција за која сум задолжен, ние добиваме над 2000 краткометражни филмови. Од нив избравме само 45 во надпреварувачкиот дел. Некои се наоѓаат во другите селекции, како експериментални или за младата публика. За сите овие филмови фестивалот е прекрасна витрина. Стефан Суја жали што меѓу селекционираните филмови нема филмови од Македонија, а и за тоа дека Македонија не е представена на пазарот на филмот. Новиот директор на Агенцијата за филм, Владимир Ангелов, во кратката размена што ја имавме, вети дека идната година ќе бидеме представени во Клермон, како што годинава се представи агенцијата во Берлин. Но да не бидам скромен. Во Клермон-Феран јас представувам два фестивали, меѓународниот филмски фестивал од Нанси, Франција и се разбира меѓународниот етнографски филмски фестивал Илинденски денови од Битола, кој уште при своето прво издание во својата програма вклучи и краткометражни филмови. Инаку, во Клермон-Феран беџевите на професионалците од филмот не даваат никаква привилегија. Сите се еднакви и равноправни за следењето на проекциите. Ова според принципот прв дојден, прв услужен. Годинава имаше вкупно 453 сеанси проекции со 160.000 гледачи. Никола Бане е млад режисер, кој по втор пат се наоѓа во официјалната селекција на фестивалот, овој пат со филмот Апне. Двата филмови се занимаваат со социјални теми. Тоа е нешто големо, многу публика, многу професионалци. Ова е голем собир за краткометражниот филм. Ова за мене е прекрасна прилика за прикажување на мојот филм, плюс ова е неговото премиерно прикажување во светот. Клермон е неочекувана раскрсница за краткометражните филмови меѓу локалната публика и професионалците кои доаѓаат од целиот свет. За еден селекциониран филм овде тоа е огромна видливост, затоа сум задоволен. Социјалните теми се нешто што ме интересираат особено, пред се светот на трудот и интимноста. Сакам да видам како светот на трудот влијае на она што сме
и обратно. Како она што ги имаме преживеено влијае на нашите професионални одлуки. Започнав да се сметам како синеаста на трудот. Тоа само што го започнав. Никола па не покрај снимањето на кратки филмови, исто така и директор на фестивалот за краткометражен филм во Троја. Тој прави паралела, што е полесно, односно потешко, снимањето на филм или организирањето на фестивал. Le plus difficile, c'est d'organiser un festival. Тоа се многу различни нешта, но потешко е да се организира фестивал. Фестивалот кој јас го организирам се чувствувам понекогаш многу осамен. Додека кога создаваме краткометражен филм, кога пишуваме се чувствуваме сами, но доста брзо доаѓаат луѓе кои помагаат за продукцијата, продуцентот е тука и кога сме на платото не сме сами. Силата на снимањето е да се обединат различните таленти и да се создаде нешто единствено. Фестивалот понекогаш, вие добро го знаете, е тежок за организирање, бидејќи се чувствуваме осамени, знаеме дека создаваме нешто прекрасно, но сме сами да го знаеме тоа до која точка тоа е прекрасно. И се разбира, публиката, кога таа е задоволна и среќне и го гледа тоа во салите, тоа е задоволството на крајот. Галина Тагамлицка од фестивалот Инзипалас од соседна Бугарија, кој е можеби најголемиот фестивал за краткометражен филм на Балканот и се обидува да изгради врски меѓу младите режисери од регионот на Југоисточна Европа, вели дека нивниот фестивал од 2008 година редовно доаѓа на пазарот на филмот во Клермон-Феран, каде се присутни 4000 професионалци од 83 земји. Започнаха първо с посещението на... Најпрво тоа започна со Евроконексијата, посветена на поддршката на нови филмови и проекти. Гледајќи тука какви можности дава Клермон-Феран за производителите на краткометражните филмови, започнавме да мислиме во насока да го имаме нашето присуство тука со наш штанд на настанот. Во сите овие изминати години изградивме огромни врски со професионалци, нови познанства. Овие средби некогаш водат и до нови соработки, иницијативи и проекти. Ние сме задоволни со нашето присуство и се чувствуваме тука како дома. На пазарот на филмот се сретнавме и со Игор Машера од Филмскиот центар на Словенија. Представljamo slovenske kratke filme, ki so избрани всако лето с наменом да их представим. Ние тука ги представуваме словенечките кратки филмови кои се избрани и секоја година ги ставаме пред очите на филмските селектори од целиот свет. Ова со цел да им помагаме на словенечките продуценти и филмската фела, за да можат подобро да ги представат своите филмови. Исто така, ги поврзуваме и со филмските професионалци од целиот свет и на тој начин го возможуваме развојот и препознавањето на филмовите од Словенија. На соседниот штанд се сретнавме со Вичеслав Хованец, кој е одговорен за односите со фестивалите на Чешкиот филмски центар. Česká republika je na Clermont-Ferrand už od roku 2010. Чешка е во Клермон-Феран од 2010 година, кога почнавме да се фокусираме и на кратките филмови, бидејќи до тогаш целата промоција беше насочена само кон долгометражните филмови, а од 2010 година се обидуваме да им помогнеме и на кратките филмови, бидејќи има многу таленти кои потоа ќе снимаат играни целовечерни филмови. Со тоа ние им помагаме во промоцијата, особено на филмските фестивали. Веќе на тој начин тие некако ќе стапат во контакт и тоа ќе им помогне во последователната сесија, односно во тоа што следи. Можеби едноставно правејќи ја собствената мрежа на луѓе да купуваат повеќе или помалку, да се вклучуваат во мрежата во Франција, во Германија, во Шпанија, со тоа што тие ќе се најдат на европската или светската мапа. Ние всушност градиме одредена свест за тоа какви филмови се прават во Чешка и среќни сме што потоа можеме да им ги донесеме на странските земји да се запознаат преку нив со нашата култура и со нашите филмови. Се надеваме дека идната година на фестивалот во Клермон-Феран ќе видиме и македонски филмови и ќе ги видиме македонските режисери, поточно агенцијата за филм, кој што ќе ги представи тука пред светската јавност. Cizích zemích a seznámit je s naší kulturou a s našimi filmy. Фестивалот од Клермон-Феран оваа година, исто како и минатите години, представи филмови кои се во духот на времето во кое живееме. Тој останува и понатаму територија на експериментирање на младите режисери, опфаќајќи проблематики и теми кои се однесуваат на страдањето на работното место, како филмот Апне на Никола Пање, кој што зборуваше предмалку, потоа имиграцијата или пак хуморот, како на пример во женската гимназија во Техеран, каде две средношколки внесуваат алкохол и со слободарска невиност ги прекршуваат сите забрани во строго контролираното општество. Или на крајот, Портокалот од Јафа,
за односот на контролните пунктови меѓу Израел и Палестина. Филм снимен пред најновата војна која е започнена на 7 октомври минатата година. И токму овој филм ја доби големата награда на фестивалот во Клермон. Еве тоа е се за нашето јавување од Клермон Феран, кој што во изминативе денови беше престолнината на краткометражниот филм. До гледање до следното наше јавување.